3. март 2018 година, термин за саботното издание на вестите на КТВ телевизија. Кавадарци интензивно работи на решавање на проблемот со паркирање после раскинувањето на договорот за јавно-приватно партнерство. Градоначалникот Митко Јанчев во изјава за медиумите ја информира јавноста за начинот како ќе се решава паркирањето во наредниот период. Ние имаме комплетен план и стратегија. Значи, ова одлука не ја носиме случајно денеска, заедно со координација со советниците, со целокупната советничка група, имавме неколку отворени дебати на кои што вие присуствувате како медиуми. Ги разгледавме сите можности и ги разгледавме најдобрите опции за општина Кавадарци и за граѓаните. Значи, имаме план за изградба на два катни паркинза, еден подземен во делот на градскиот парк, се додека не е овозможиме да има паркиралишта доволно и соодветна цена, ние нема да преземеме понатамошни чекори. Така да нема да биде врстерет на граѓаните и на општината, тоа е јавна дејност која што треба да биде од граѓаните за граѓаните. Знаете, секој граѓанин кога се движи во било кој дел од градот сака да се паркира соодветно и безбедно, нормално заради и негови лични потреби и потреби на другите граѓани. Така да не е целата само да наметниме да имаме паркинг служба или јавно предпријатие, него че имаме заеднички концепт заокружен со квалитетно паркирање. Паралелно ќе ги работиме работите и обезбедување на паркинг места и зонско паркирање. Транспортерите го прекинаа протестот со постигнатиот договор за да им бидат исплатени вкупните побарувања за транспорт на руда. Транспортерите на Фен Индустри го прифатија предлогот од Еуроникел, представништво на G-Soul, за исплата на вкупните побарувања. Со постигнатиот договор се прекинува протестот на Сдруженијето на киперските транспортери Кипер и Кавадарци и ќе се овозможи непречен и континуиран дотур на материјали во фабриката. Со тоа, двете страни се обврзуваат на градење заедничка доверба и соработка во интерес на целокупната заедница, вработените во Фен Индустри, транспортерите во Сдруженијето и пошироката јавност. Вкупните побарувања што Еуроникел, представништво на G-Soul, им ги исплаќа на транспортерите, се побарувања од фирмата Нова Логистик, која скоро е известно дека оди во стечај и се во вредност од 3,1 милион евра. Со овој договор уште еднаш се потврдува дека Еуроникел има интерес да соработува со сите страни, се со цел нормално функционирање на фабриката од која зависи екзистенцијата на 800 семејства, се вели во соопштението на Еуроникел, представништво на G-Soul. Преку соопштение, Министерството за труд и социјална политика информира дека стечајните работници се задоволни од измените на законот. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска вчера имаше средба со Лилјана Георгиевска, председателка на Сдруженијето на стечајни работници УНИТ и регионалните координатори на Сдруженијето. Представниците на стечајните работници изразија задоволство поради измените на Законот за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизацијата на предпријатијата со доминантна собственост на државата, предложени од страна на Министерството за труд и социјална политика. Владата минатата недела ги усвои измените и предлог законот е веќе во собраниска процедура, информираат од Министерството за труд и социјална политика. Согласно законот за стечајци, кој што беше донесен во септември 2017 година, сега се издадени решенија на 2732 стечајни работници. Со овие измени ќе бидат опфатени дополнителни 1900 лица. Со усвоените измени и дополнувања на законот се олеснуваат потребните услови, утврдени со постојниот закон, кои се однесуваат на стекнување на правото на материјално обезбедување, доколку престанокот на работниот однос настанал во моментот кога предпријатието со доминантна собственост на државата се приватизирало, под услов единствениот матичен број на субјектот да не е променет од моментот на засновање на работниот однос во тоа предпријатие до неговиот престанок. Истовремено, поголема флексибилност е дадена со условот за потребната возраст која треба да ја има невработеното лице, најмалку 52 години за жени, односно 55 години за мажи, со тоа што истата сега се исполнува не од моментот на стапување во сила на постојниот закон, туку во моментот на поднесување на барањето за остварување на правото за материјално обезбедување, стои на крајот во соопштението од одделот за односи со јавност при Министерството за труд и социјална политика. Наглите промени на времето продолжуваат. Следната недела се очекуваат пролетни температури и до 20 степени.
Иако календарски се очекува кон крајот на месецот, метеоролошки пролеттак ја имаме уште кон средината на идната недела. За разлика од минусните температури кои ги имавме минатите денови, во следните денови ќе имаме вистински пролетни температури. Дошт ќе имаме на почетокот на идната работна недела, но само во понеделник, кога минималната температура нема да се спушти под 6 степени. Разведрување доаѓа во вторник заедно со раст на температурите кои во некои делови од Македонија ќе надминат и 15 степени. Во среда не чека вистинска пролет. Времето ќе биде облачно со услови за слаб дошт, но и сончеви периоди, а максималните температури во некои делови од Македонија ќе надминат и 20 степени. Слично ќе биде времето до крајот на наредната недела, се до крајот на викендот, кога пак се најавуваат услови за дошт. Ваквата нагла промена на времето негативно се одразува врз здравјето на луѓето, велат лекарите, и додаваат дека грипот и понатаму интензивно се шири. Во Организација на Советот за превентива против малолетничка деликвенција се одржа фестивал на кратки аматерски клипови. Кавадарци денеска е домакин на филмски фестивал на кратки видеоклипови и анимации. Организаторот Совет за превентива против малолетничка деликвенција ќе ни каже повеќе детали околу овој настан во Кавадарци. Значи, Советот за превентива против малолетничка деликвенција или СППМД е партнер на проектот It's Time, кој е поддржан од Erasmus Plus програмата. И овој проект има неколку етапи. Значи, имаше обука на млади кои треба да се... Темата на целиот проект е уствари родова равноправност. Кога се обучија тие млади, тренингот беше во Крв, во Грција, потоа работеа во своите градови. Тие млади едноставно да го пренесат тоа знаење и со нивните врсници снима кратки клипови и стоп анимации, каде што е снимана и плюс по една песна со спот едноставно на темата родова равноправност. И тие млади, значи од 8 држави кои се моментално присутни, партнерите во овој проект се од Македонија, како моментално домаќини на овој филмски фестивал, Србија, кои се носители на проектот КОМ 018, имаме од Албанија, Босна и Херцеговина, од Чешка, Австрија, Грција и, да, и Албанија може, че повторам некоја земја. И сега тие млади, значи, во нивните земји кои ги снимаа овие кратки клипови и стоп анимации и спотовите со песните, денеска во нашиот град ќе се презентираат на овој филмски фестивал, едноставно да се пренесе поракта за родовата равноправност. Дали има награда или сепак е само представување на родова равноправност? Значи, Советот за превентива против малолетничка деликвенција, наградата е буквално со самото учество и самите продукти. Населението на Кавадарци, што ќе ги погледне, тоа е самата награда, пошто тоа што го прават младите и го пренесуваат на креативен начин, тоа е нешто, не може награда да се даде. Од спортот, случајот Младинец скрена многу бура во фудбалската јавност. Очите на фудбалската јавност во Македонија се свртени кон случајот Младинец, односно кон она што се случуваше на натпреварот помеѓу Академија Пандев и Шкендија. По одлуката на фудбалската федерација на Македонија за случајот Младинец во корист на Шкендија, се огласи бранителот на титулата фудбалскиот клуб Вардар, кој остро реагираше. Вардар има доста забелешки на работењето на фудбалската федерација на Македонија, а соопштението на фудбалскиот клуб Вардар ќе го пренесеме интегрално. Фудбалскиот клуб Вардар остро реагира кон фудбалската федерација на Македонија за одбивањето на жалбата врачена од Академија Пандев и од фудбалскиот клуб Вардар во однос на прекршувањето на правилото за настап на младинец, односно играч под 21 година во првото полувреме на секој официјален натпревар од првата македонска фудбалска лига и куп натпреварите од страна на Шкендија. Ова е уште еден случај во многуте во кои во овие 25 години фудбалската федерација ја засмејува јавноста кога се во прашање нивните одлуки, а особено ова раководство на куќето на фудбал. Серијата Династија продолжува, само се менуваат главните ликови. 25 години борба за власт, позиции, гласови, а интересот на фудбалот и развојот никој не ги гледа.
се е купено и договорено однапред. Никакви правила не важат, за некои клубови има големи отстапки, а некои клубови се гледаат преку нишана. Иако правилникот за надпреварување со сосема јасен и е пишувано облице кои раководат со федерацијата, тие се дрзнаа самите да го прекршат и да постапат противно на принципите кои самите ги пропишаат, тоест лекторски да го решаваат правилото. Срамно. Раководните структури на федерацијата со оваа одлука го направија првенството да биде крајно нерегуларно со цел клубот од Тетово да стане шампион на Македонија. Самата федерација носи одлука за развој на младинскиот фудбал која понатаму ја толкува како сака и кога сака. Веројатно со одлуката амбицијата на фудбалската федерација е реализирана, но искрено многу боли нивната постапка, бидејќи и фудбалскиот клуб Вардар, како и останатите клубови од Македонија, искрено, спортски и етички, настојуваат да остварат подобри спортски резултати со многу работа, вложување и трошење на енергија. Но фудбалската федерација сака првенствено да го реши на зелена маса за затворени врати на крајно дрзок и безобразен начин. Председателот на федерацијата можеше на почетокот на сезоната да ги информира клубовите дека има за цел по секоја цена да го направи клубот од Тетово првак на Македонија, што ќе беше покоректно отколку на ваков начин да се наруши регуларноста на правеотното. Само како на дополнување. Истото сценарио го спроведа и минатата сезона кога клубот од Тетово ја направи истата грешка и настапи без младенец, до тогаш оправдувањето на федерацијата беше дека никој не го пријавил случајот во федерацијата. Толку неболозно и смешно, па зашто е поставен делегатот да натреврат, да биде ненадбудувач и соучесник во криминалот на федерацијата или да се грижи за регуларноста на натреврат. Што правеше надпреварувачката комисија кога го регистрираше надпреварот со постигнатиот резултат без да убеди во записникот дека клубот настапил без младенец. Во каква ситуација се сега фудбалскиот клуб Тикмеш и Академија Пандев како оштетени страни? Јасно е дека воопшто не ви е грижа. Дали се запрашал некој во таа федерација што понатаму после оваа катастрофална и криминална одлука? Наместо да се заштитат клубовите кои се обесправени, нашата федерација ги заштитува клубовите со кои има бизнис и политички интерес. Господа од фудбалската федерација, доста е веќе. 5 години толерираме секакви обструкции во грамотењето, трпиме судиски неправди, казнети сме на секој можен надпревар, навреди кон нашата навивачка група комити во ниту една ситуација, дури и кон надворешните фактори како клуб не сме биле заштитени од нашата матична федерација. Правдата ќе ја бараме и ќе одеме до крај. На второстепена комисија, управен одбор на федерацијата, арбитражен суд при федерацијата и секако меѓународните институции УЕФА и арбитражниот суд во Лозана. Конечно, денес го покажат вистинското лице со извинување почит кон ретки исклучоци на дел од вработените во федерацијата. Во фудбалскиот клуб Вардар веќе јасно. Овој пат нема повлекување. Поминати се сите граници на некои наврати во минатото на реагирале на нерегуларностите кои ги сервира од федерацијата, но веќе нема. Сега одиме до крај. Безусловно бараме целото раководство на федерацијата да се поднесе на повикливо оставка на чело со председателот Илчо Ѓорѓиовски и сите комисии при фудбалската федерација да се само распуштат. Фудбалскиот клуб Вардар во иднина ќе го бојкотира целото раководство на федерацијата, како и нашиот настап во првата лига. На кој начин ќе делуваме, ќе одлучиме во наредните денови. Секако, само да не наштетиме дополнително на клубот. Свесни сме дека федерацијата од 24 не изрече казна кон Вардар да му наштети на клубот на нашиот имидж и репутација. Господине Ѓорѓиевски, во вашата одлука јавно застанавте против фудбалскиот клуб Вардар и сите останати клубови во Македонија. Само да ве потретиме дека никој не е вечен во фотелјата, а оној кој се свртел против Вардар набрзо му доаѓа од крајот. Најмалку е важно кој е спонзор во моментот кој раководи со најголемиот фудбалски бренд. Оно што е важно е дека јавноста и навивачите ќе ви паметат тоа што им го свртевте грбот на сите клубови, освен на еден на кои се додворувате веќе со години. Важна е напомената дека фудбалскиот клуб Вардар не сака на ваков начин да се ги зголеми шансите да ја стигне Шкендија на првенствената табела, но мора во фудбалската федерација и во клубот од Тетово да сватат дека е исто дали грешката ја направил првиот или последниот на табелата. И секој ќе мора да си плати за грешката. Грешката во Тетово е направена, но не е платена. Сега останува федерацијата и незиниот председател Илчо Ѓорѓиевски еден ден да ја платат. Само да напоменеме на крај. Фудбалскиот клуб Тикваш за истата грешка која што ја направи фудбалскиот клуб Шкендија
Прво беше казнет со одземање на еден бод, оној кој што го освои на дуелот со Кожов, при резултат 1-1, а потоа беше казнет со уште 3 бода поради непочитување на овој правилник. И сега Фудбалската федерација застанува на страната на фудбалскиот клуб Шкендија и за истиот прекршок воопшто не ја казнува екипата од Петов. Утре преку денот променливо облачно и релативно топло со слаб до умерен северозападен ветер, температурата до 14 степени. Тоа беа содржините, имајте пријатен викенд со нашата програма.